Потенцијалите за развој на планинскиот туризам што ги нудат Осоговските планини на Пуниква, Калин, Камен и Царев врв се мошне големи. Досегашните истражувања и подготвени студии укажуваат на потребата за изградба на сместувачки капацитети, жичари, ски лифтови и патеки за скијање. Токму затоа представници од источниот и североисточниот плански регион се сретнаа на Пуниква заедно со експерти од Република Бугарија да ги согледаат можностите за развој на туризмот на Осоговијата. Целта на оваа средба е да направиме една проектна задача со која што ќе аплицираме до меѓународните фондови за добивање на средства за развој на туризмот на Осоговскиот регион. Овој пат настапуваме како два региони, источен и североисточен регион, на кои што ќе бидат опфатени изработка на техничка документација за неколку жичари, ски лифтови во двата региона. Се надеваме дека тоа ќе ни биде успешен проект и многу брзо ќе биде и реализиран. Со што ќе дадеме една сосема нова димензија на Осогово, на Пониква, меѓутоа и на Калин Камен од североисточниот регион, на Царев врв, и ќе го направиме Осоговскиот регион да биде една од најубавите туристички дестинации во Република Македонија. За развој на Пониква досега најмногу има инвестирано општина Кочани. Градоначалникот Димитровски со оптимизам истакнува дека проектот за развој на туризмот на Осогово ќе биде добиен од страна на меѓународните инвеститори. Очекуваме дека ова, како што најави нашиот председател, ова ќе овозможи да го добиеме тој проект од меѓународните потенцијални донатори и дека заради тоа што настапуваме меѓурегионално, ќе имаме една успешна реализација на овие проекти. Значи, ние денеска разговараме за изработка на документацијата која што би чинела некаде околу 30.000 евра. Меѓутоа, од тоа ќе понатаму ќе се изработуваат мастер плановите и ќе се изработуваат детални планови, односно планови за реализација кои што би чинело милиони евра. Општина Крива Паланка развојот на туризмот на Осогово ќе го развива на местноста Калин Камен. Градоначалникот Арсенчо Алексов очекува двата региона заеднички да придонесат во развојот на ски центрите на Осоговските планини. Сметам дека го имаме северниот дел на Осоговските планини, кој може би има и најдобри ски терени или места за скијање. И еве, ова е пример како треба да се работи. Ние ги сублимираме двете студии и на североисточниот и на источниот дел на Осоговските планини. Како што каже и колегата, ќе дадеме една проектна задача која ќе ги спои овие две студии и да направиме едно убаво туристичко место, да направиме. Ова е само почеток, значи ова не може да кажеме дека од ова ќе направиме реализација, но сепак ова се почетоците на проектирањето на новите стази, на новите места за туризам и за новиот развој на туризмот на Осоговските планини. На средбата на Пуниква, експертската група од Република Бугарија ја предводеше Емил Левков, архитект, кој ни изјави. Од градоначалниците од Крива Паланка, Пробиште и Пикочани добивме покана да се запознаеме со студијата за Осоговските планини и планирањата за развој на туризмот преку целата година. Пред 20 дена во општина Крива Паланка ја проучивме информацијата која ги кажува можностите за развој на планинскиот туризам на Осоговските планини, вклучувајќи ги и Пуниква и Царев врв. Студијата за развој на зимскиот туризам на Пуниква се очекува да донесе многу инвеститори, кои се очекува по пат на приватно-јавно партнерство да реализираат дел од проектите на